Ендопаразити или популарно познати како глисти кај кучињата е честа појава со која се соочуваат сопствениците. Што треба да се знае за нив? За глистите битно е да се каже дека самите кучиња треба да се прочистуваат од глисти секој месец, додека помалецките кучиња се прочистуваат и на две недели. Значи, малецките кучиња, самите глисти може да ги фанат од мајката, односно преку плацентата и од самото млеко со цицањето може да бидат заразени со глисти. Додека возрасните кучиња со користењето на вода и на храна заедно со други кучиња, значи се заразуваат преку ларвите со глисти. Кои се симптомите кај заразените кучиња? Самите кучиња примаат поголема количина на храна, имаме отекување на стомакот, некаде се јавува и диарија или пак повраќање на храна. Обично, значи, самите кучиња користат поголемо количество на храна, но не се дебелеат, односно нивниот развој е забавен. Советите на ветеринарите сѐ повеќе се од полезни кога во прашање е превентивата во зачувување на здравјето на кучињата. Би им препорачал на самите сопственици кои што имаат кучиња, дека редовно да ги прочистуваат кучињата од глисти на секој месец до месец и половина, а додека ако имаат мали кучиња на две недели возраст. Нема одреден период од годината кога ветеринарите имаат зголемен обем на работа во лекување на заразените кучиња со ендопаразити. Затоа, внимателноста е повеќе од неопходна.